Колегата Срѓан Ивановиќ вели живееме помеѓу две несреќи. Едната овде во Кочани, а другата онде во Србија. Викендов и во Србија се случуваше голем протест. Овој протест е една од клучните причини за собирањето на студентите, на луѓето, на народот во Србија е токму паѓањето на стрешницата во Ниш, каде што загинаа 15 луѓе. Во продолжение зборуваме со Дејан Андоновиќ. Токму така за викендот бевме практично да не се случише оној немил настан вчера, да не го коментираме понатаму, беше во фокусот на регионалните вести во саботата, а тоа беше големиот протест, најголем можеби во поновата историја на Србија, на Белград, каде што дури власта на актуелниот претседател Вучич призна дека околу 107.000 луѓе излегува на улиците, па овие опонентите на Вучич кратко изјавија кога Вучич признава дека има 107.000 на улици, кој знае колку имало. Во секој случај беше тој протест голем, дојдоа студентите, денот поминуваше како што поминуваше, но јас морам да кажам дека студентскиот протест, собирањето на луѓето беше успешно, све до Белград, каде што бевме сведоци на добро е што немаше поголеми инциденти, и тоа е можеби би го издвоил како голем успех, бидејќи се проценуваше дека е огромен безбедносен ризик, се најавуваа некои сценарија на дестабилизација, па дури она што мојата генерација беше сведок изминатите 30 години во Белград, влегување на неколку пати во собранието и уривање на актуелната власт. Тоа не се случи, дури Вучич вчера или денеска изјави дека нема да дозволиме нов Мајдан како синоним за она што се случи во Киев 2014 година. Сума сумарум, ми се чини дека студентите успеа да соберат многу луѓе, но не успеа да го контролираат протестот, поради што и се повлекоа некаде пред вечерните часови, најавувајќи дека не го контролираат веќе протестот и дека не може да ја носат одговорноста за било што да се случи. И тие се повлекоа, останаа граѓаните и останаа некои хулигански и екстремистички групи за кои видовме некои снимки каде претепуваат човек, каде се појави еден претходно кој се качуваше и се облекуваше, но тоа се изолирани инциденти. Сума сумарум, на студентите можеме да им одадеме признание дека истраја, собраа голем број на граѓани, и не направија никаква, да кажеме, штета за што беа обвинувани, од аспект на тоа дека и тие како генерација воопшто ги демантираа сите оние постари генерации, дека новите генерации само знаат да гледат во мобилни телефони и не ги интересираат никакви општествени менувања. Тие покажаа дека не е така, значи како резултат на онаа трагедија во Нови Сад се мобилизираа. Финалето требаше да виде во Белград, барем така вели актуелната власт во Србија, но се повлекоа. Од друга страна мора да им се одаде признание и на нивните таму служби за безбедност кои успеа да исконтролираат целата ситуација, бидејќи бевме сведоци дека немаше некаква организација на самиот протест, од аспект на тоа да има некое централно обраќање, да биде упатена некаква порака. Некако им се распадна тој протест, и бидејќи се стравуваше дека ќе има некакви уфрлени екстремистички групи, тие се откажаа, останаа изолирани, потоа полицијата што направи. Значи, се поставува прашањето што понатаму, особено што овој настан беше стварно централен до вчера и многумина од нас го следеа тука, бидејќи сме во соседство, блиски како народи, што се покажа сето тоа изминатиот период, па сме и заинтересирани што ќе се случи. Останува да се види што ќе прават студентите понатаму. Тие најавуваат дека ќе продолжат. Тие најавуваат дека не го прифаќаат аргументот на власта, дека се исполнети сите барања. Денеска ќе видиме
доколку успееме поради сите овие актуелни состојби да спласираме нешто што им се плановите понатаму. Тие велат дека ќе продолжат со протести, но во каква форма ќе видиме. Од друга страна, српската опозиција покажа дека е неспособна да направи било каков преврат во Србија, па почна како некој аргумент да го вадат дека наводно власта искористила така наречен звучен топ, нешто што мене лично ми е непознато, не сум стручен, па не знам дали е некој стручен воопшто во мојата близина да ми објасни што е, но се работи за некакво оружје кое има фреквенција да пушта многу силни звуци за да разбие толпата и демонстрантите со гадење, повраќање, онесвестување, не знам што. Опозицијата ја обвини власта дека го искористила топот, па затоа се распаднале протестите. Тоа го демантираше власта, го демантираше војската на Србија, српската армија или војската на Србија, која треба да го поседува овој топ, велејќи дека тие го поседуваат, а не полицијата и дека не е пуштен на улица, веќе дојда обвинување. Значи власта вели дека опозицијата нема аргументи, мора да има некакво алиби зошто не им успеа протестите во саботата, од аспект на направат некоја порака, нешто да направат. Од друга страна, опозицијата обвинува дека Вучич преземал тешко оружје за да ги разбие протестите. Тоа не знам дали ќе се дознае што било и како било, тоа не е ни толку важно. Важно е сега да видиме што понатаму. Дали овие студенти, овие деца, овие генерации ќе пробат да направат нешто. Тие рекоа, и повторно ќе подсетиме, тие рекоа дека не се заинтересирани да го бутнат Вучич или некој друг од власта, туку да се урне корупцијата, нешто што сите ние сме жртви за жал, да се направи да биде ова општество подобро, нивното општество, ова, мислам, читаме и уредови и за кај нас, и за секаде ова што се случува. И ќе видиме студентите што ќе направат понатаму. Едно е сигурно, Србија треба да има влада, доколку не успеат да се договорат, каде што опозицијата се обидува на сите можни начини да направи влада. На 8 јуни рече Вучич, најави дека ќе распише избори, а знаејќи ги состојбите во Србија, веројатно повторно ќе победи и тој ќе ја формира владата. Така да останува да видиме, според мене и за крајна анализава е само што после саботата успеа да направат историска работа, најголем број на демонстранти, на луѓе на улици, успеа ниту во еден момент да не се извалкаат со некакви насилства, и тоа мора да им се одаде признание на српските студенти. Ова другово, уфрлени луѓе, екстремисти, навивачки групи и сето она што можевме да го наслушнеме и да го видиме, е нешто што не се справиле многу посериозни држави, а не едни студенти кои само бараат своји права и бараат нешто што им следува, тоа да имат подобро општество. Дали ќе продолжат и у каква форма ќе продолжат? Од друга страна, опозицијата во Србија доби уште еден сигнал дека ни со студентиве не може ништо да направи. Значи, ќе мораат да размислат како понатаму на сите овие случувања, бидејќи и тие се раслоени, не се обединети, има 2-3 опозиции во Србија, која една со друга не ќе да се види. И останува Вучич, кој, ова му е голем сигнал, да не се лажеме, да ти излезат 200.000 луѓе на улица, а при тоа да не палат и да не кршат и да не оштетуваат, е само доказ дека ти треба да се размислиш како власт зошто овие луѓе излегле на улица и да се обидеш нешто да смениш. Доколку отворат диалог, веројатно нешто и ќе решат, во спротивно ќе чекаме наредниот период, инаку ќе потсетам, големи тензии има во регионот за многу работи. Повторно нема да ги коментирам овие настани, бидејќи друг ги коментираше, но Република Српска е се уште актуелна. Таму не се смирени работите, само во моментов се тргнати на страна поради поголеми трагични информации од регионот. Тука, кога се случуваат овакви работи, обично се обидуваат да дефокусираат актерите во која и да се политичка игра, но ми се чини дека веќе од денес или од утре, барем што се однесува до нас што следиме во регион и свет, ќе ни биде појасно кои се следните чекори и кон која насока ќе оди сето ова што изминативе 4 месеци буквално не истошти и како луѓе, и како новинари, и како гледачи, и како публика. Буквално не
истица емотивно и физички и што и човек да каже ризикува да сгреши. Дејан Андоновиќ во уште една меѓународна анализа на Слободен печат, токму со ова ги заокружуваме програмата во живо на Слободен печат за ова утро. Продолжете да се информирате и да дознавате се што се случува преку slobodnpečat.mk.